Во овој момент ќе говорам во име на Асоцијацијата на специјализанти и млади лекари, кој што е единствен организатор на овој наш денешен протестен собир. Во старт би сакал само еден коментар наш да дадам, дека како и до сега и во овој момент, а и во сите понатамошни наши активности, целосно се оградуваме од било какви политички влијанија и активности. Она што би сакал посебно да го истакнам, а што е за поздравување, е дека ова е еден од ретките собири на кои што можам да кажам дека немавме никакви опструкции, апсолутно. Напротив, морам да пофалам и од позиција и од опозиција целосно бевме оставени на организацијата на целиот настан и овој револт на здравствените работници да биде изразен на начин како што тоа денеска овде го правиме. Јас ќе бидам краток, во неколку реченици ќе го објасниме нашето собирање денешно и кои се нашите понатамошни намери. Почитувани колеги и колешки, здравствени работници, почитувани пациенти, ние сме Асоцијација на специјализанти и млади лекари. Во овој момент поддржани од голем број на естарски здруженија во земјава и овде сме собрани за да кажеме доста е на насилството врз медицинскиот персонал. Во последно време сме сведоци на зачестени напади над здравствениот персонал, кои се резултат на еден труд здравствен систем кој системски е уништуван и го уништи односот помеѓу здравствениот работник и пациентот, а последиците од тоа се видливи денеска. Ова ќе биде наша последна опомена и изразување на нашиот револт заради сѐ поголемиот број на вербални и физички напади врз здравствениот персонал во моменти додека ние ја вршиме својата должност, што не смееме да го дозволиме и нема да дозволиме повеќе да работиме под страв и во онака лоши услови. По долги години на политичка негрижа и апатичност, а особено инертност на лекарската комора со сите претходни состави, за кои најмалку е виновен персоналот, тенденциозните и форсирани негативни кампањи врз медицинарите, кои има за цел да го дефокусираат народот од неспособноста на носителите на одлуки и креатори на здравствениот систем, револтот кај граѓаните кулминира, па како резултат за тоа ги имаме овие немили настани. Без малку секојдневни инциденти на вербално и физичко насилство врз медицинарите. Медицинскиот персонал во нашата земја е најниско платен во Европа. Со обем на работа неколку пати над секој можен стандард, во без малку катастрофални инфраструктурни и материјални услови, но и покрај сето тоа, овој персонал на свој грб го носи тешкиот товар за овој здравствен систем да обстои. Токму поради ова, не е дозволено било какво насилство спрема медицинскиот персонал. Не смее незадоволството од системот да резултира со физичко насилство, нити вербално врз медицинарите. Во овој момент кажуваме доста е. Времето на неделување и игнорирање на овој огромен системски проблем од страна на државата е завршено. Време е да се превземат итни и систематски решенија и да бидеме заштитени. Време е за подобрување на здравствениот систем, време е за поголем квалитет на услугите кон пациентите, време е персоналот да работи во соодветни услови за работа. Во спротивно, после овој протест ви кажуваме и јавно информираме дека ќе престанеме да работиме сѐ до моментот додека овие прашања не бидат решени. Овој проблем не се решава со затворени состаноци и градење бариери меѓу пациентот и здравствениот систем. Напротив, овој проблем може да се реши само со отворена и заедничка дебата и системски промени и долгорочни решенија кои крајно ќе резултираат со подобра комуникација помеѓу пациентите и здравствениот работник и враќање на достоинството во лекувалиштата. На овој наш протестен собир денеска ќе ги објавиме нашите пет барања кои што беа и во претходните денови објавено и би сакал да ги прочитам. Прво и итно донесување на, конечно донесување на законот за докторска дејност, кој ќе биде суштински и како дел на соработка на сите еставски здруженија кои што делуваат во полето на медицината, заедно со Министерството за здравство, а не да биде само некој документ кој што ќе ги регулира правата и, тоест обврските на лекарите. Второ, бараме итно испроведување и законско изедначување на нападот на севкупниот медицински персонал со напад на службено лице, без членови за ослободување доколку тоа биде предизвикано. Праксата досегашна говори дека без малку 95% од нападите врз физички работници завршуваат со парична казна и прекршочна. Тоа е недозволиво. Значи, тоа е како пракса никаде на свет го нема. Третото барање наше е полициско обезбедување на сите поголеми здравствени установи, особено на ургентните центри, со што ќе се заштедат средства и сметаме дека ингеренциите на едно службено лице полицаец се многу поинакви од било какво професионално обезбедување. Понатаму, инсистираме на вклучување на Асоцијацијата на специјализанти и другите чинители и претставници на младите лекари како популација во носењето на сите понатамошни здравствени политики, бидејќи претставуваме реален чинител претставител или репрезент на една огромна популација на лекари, која што, впрочем, претставува иднина на овој здравствен систем наш. И пето, бараме задолжително организирање и спроведување на некаков систем за внатрешна контрола и санкција токму на нас медицинарите, бидејќи сме сведоци и самите ние на некоректни односи од наши колеги и колешки. Значи, ние во оваа прилика сакаме да кажеме и дека апсолутно го прифаќаме проблемот дека е комплексен, апсолутно прифаќаме дека проблем постои и во нашите редови, има некоректен однос, меѓутоа, сето ова е последица на безмалку 30 години на свесно и несвесно уништување на здравствен систем, кој што во овие моменти веќе кулминира, бидејќи по нас многу сме блиску до крахот на здравствениот систем, доколку не се превземат крупни чекори. Ви благодарам. А како вие барате заштита од полиција кога тоа со закон не е дозволено? Што не е дозволено? Полицијата по закон и по функција има улога да го заштити народот, да ги заштити, и ние сме службени лица, почитувана. Ние сме вршители на дејност здравствена, додека сме на работа, апсолутна обврска има полицијата да не штити. Меѓутоа не може да влезе во болница. Може да влезе, апсолутно, може, не мора да влезе, нека биде пред болницата, ние ќе бидеме задоволни. За побрзо да влезе, кога е потребно. Зошто не би било дозволено, не ви го разбирам прашањето. Зошто не е дозволено? Не е дозволено полициско присуство во академски средини, на факултети, на такви установи, во болница, апсолутно да. Во овој момент, најкруцијалните точки кај што се најизложени колегите на најголем обем на работа се необезбедени тотално. Во овој момент, двете најголеми родилишта во оваа држава се без еден човек обезбедување. Дали е ова нормална ситуација? Дали досега здравствените власти имаат слух за вашите барања? Дали досега имате како асоцијација средби и колку, ете, за сите проблеми на лекарите имаат слух здравствените власти? Барем за се. Ние ќе ја задржиме својата објективност со тоа што ќе кажеме дека да, апсолутно имаме контакти со министерот, меѓутоа, младата лекарска популација веќе има три свои претставнички здруженија кои не се вклучени во донесување на законите и во креирање на политиките. Имаме состаноци, разговараме и на тоа ниво е останато се. Она што нас не револтира е затвореноста на лекарската комора, која што е по закон легитимен наш претставник, која што мора да не вклучи сите здруженија заедно, заедно да придонесеме да го коригираме барем дел од овие проблеми наталожени. Дали се тука денеска од лекарската комора? Ние објавивме јавен повик и секој што носи бел мантил, без разлика на дали е доктор, лекар, болничар, треба да биде денеска овде, бидејќи се работи за сите нас. Во конкретниот случај, навистина, не знам дали има некој претставник. Ова овде до мене се колегите од извршниот одбор на асоцијацијата. Велите, ова ви е последен пат дека ќе протестирате. Да. До кога им давате рок да ги исполнат овие ваши барања? Видете, во една ваква ситуација каде што збориме за еден системски, тектонски пореметен систем, не би сакале да се врземе со рокови, меѓутоа, тоа ќе биде објективно кратко време во кое што ќе оставиме да видиме до дали има волја и дали има намери ова нешто да се реши. И во спротивно, следниот протест ќе почне и нема да заврши. Потребни ни се системски решенија, квалитетни решенија кои што ќе ги Не е место за разговор со комора на протест. Има доволно време и они да организираат нешто вакво, не видовме такво нешто. Ние имаме писмено барање до лекарската комора да не примат на состанок, ако не примат ќе одиме со задоволство. Значи, потребни ни се системски квалитетни решенија. Значи, ние не бараме избрзани решенија. Битно е, бараме да изградиме здравствен систем кој што ќе е околу пациентот. Значи, пациентот да е центар на тој здравствен систем и ние сакаме да им помогнеме. Значи, ние сакаме да ја подобриме комуникацијата помеѓу пациентите и нас како здравствен персонал, со цел да се превенираат сите тие несакани појави, да се слушне гласот нивен, да се најдат решенија кои што ќе допринесат за едно подобро функционирање за сите.